Има, како се у овој свет, има нивоа на образование, има нивоа на просветление. Сигурно некој од вас што има читано некоја литература за јога, за медитација, по-спиритуална литература, имате читано дека постојат нивоа на просветление и се збори во будизмот и во хиндуизмот се зборат за 3 просветленија. Значи, прво просветление, второ просветление и трето просветление. Прво просветление е моментот кога ќе знаеш кој си, второ просветление е моментот кога ќе знаеш зошто си тука и трето просветление е смртта. Ама ако отидеш во селестинските реалми или во рајот. Будистите и хиндуистите го имат овој концепт, селестините го имаме истиот концепт. Навистина прво просветление е моментот кога ќе дознаеш кој си. Какво е тоа просветление? Што се случува за време на просветление? Јасно ти е. Паѓаат завеси. Свесноста ти се зголемува да знаеш кој си. Медитација на англиски пак, ќе речам и на латински, значи да размислуваш. Кога на англиски ќе прочитате у книга meditate upon something, значи да размислуваш за нешто. Кога ќе ми кажат, посебно жени, ја медитирам, што правиш, па се опуштам. Океј, ти не медитираш, ти се опушташ, спи, легни си, не троши на некој време ни па твои пари. Во медитација нема ништо опуштувачки. Медитација подразбира 24/7 ти да размислуваш со главата што Господ ти ја дал. Господ не ни дал џабе 100% мозок за да ти го исклучуваш. Па зашто ти е уклучен? Че Господ глупе? Извини, дај исклучи си го мозокот. Значи, се што ни има дадено, е дадено со причина такво какво што е. Медитација значи да цело време вие сте свесни за секоја ваша мисла, за секој ваш збор и за секое ваше дело. 24/7. Тоа е медитативен начин на живот. Сидарта Гаутама, значи бил свесен за начинот на кој оривчето ќе го земе, ќе го јаде. Бил свесен што тоа прави у неговите цревца. Значи, гешталт инсистира на тука и сега. Присутност, свесност. Зен будизмот се темели само на таа свесност. Пјолен будизам се темели на целокупна спиритуална свесност. Значи, сите над 100 гранки на будизмот се темелат на свесност, на еден прекрасен континуум на свесност. Само човек што може да постои во континуум на свесност на своите мисли и во секое време да знае да ти каже точно што мисли, без игра на зборови, е медитатор. Само тој човек и никој друг. Спиритуалист е човек што 24/7 доживува визии, канализира, знае точно кој е неговиот Господ, што треба да каже, како треба да каже, знае да направи лична алхемија, алхемија на други, спиритуалистите се исцелители, знае да ти каже тоа е светло, тоа е темно, не ми интересира ти што веруваш. Јас сум го видел. Спиритуалистите имат лично доживеано се што зборат. Некој ако ти збори од лично искуство е спиритуалист, другото е филозоф. Другото е религиозен човек, што никад немат искусено лично мистични работи. Медитатор е особа што е свесна 24/7 за своите мисли. А медитативна пракса, која според будистичката пракса, од која е и потекнува медитацијата како начин на живот, се прави после 15 години школа. Реики учителот, медитаторот, вистинскиот спиритуален учител те вика да видиме што си сватил од твоето 5-годишно искуство. И само тие ученици што сватиле, што читале, што биле присутни кога читале, се повикуваат на наредни 5 години. И од 10-та до 15-та година го практикуваат тоа што го научиле, запамтиле, разбрале,
pa možeš posle da sedneš. Zato što znanje, kako anglijsko to knowledge i understanding, da razberaš i da znaš, uopšte ne je isto. Mnogo luge znat, redko ko je razbral. Mnogo luge imat fakultet, redko ko je obrazovan. Terminologija da je se. Zato ubavo vnimavajte koji kako go narekuvate. Znači, posle, ako učenik ne se otkaže od 15 godini, pročital jedan kup teorija, ja razbral i ja praktikuva su učitelj 5 godini, taj čovjek se narekuva meditator i jogist.